Цената на бензините од Мокеска на полнок се зголемува за 1,5 до 2 денари за литар, а дизелот поевтинува за половина денар. Евросупер 95 ќе се продава по 94 денари. Евросупер 98 за 96,5 денари. Евродизел ќе изнесува 98,5, а малопродажната цена на екстра лесното масло за домакинство не се менува и останува 93 денари за литар.